Бројот на активни ковид случаи во земјава се зголемува. Во Струмица моментално има 136 лица позитивни на ковид-19. Во југоисточниот регион, во Гевгелија, од почетокот на пандемијата до сега имало 2543 позитивни, а моментално се активни 84. Во Валандово имало вкупно 850 активни, а моментално има само 23. Во Радовиш од почетокот на пандемијата до сега имало заразено 1588 лица, а моментално брои 45 позитивни лица. И Дојран од почетокот на пандемијата позитивни имало до сега 143, а моментално брои само три активни лица. Од направени 3210 тестирања, како што покажуваат податоците од Институтот за јавно здравје, за изминатите 24 часа регистрирани се 444 нови случаи на ковид-19 во Македонија. Оздравеле 225 пациенти, а осум лица починале. Од Министерството за здравство соопштија дека во текот на вчерашниот ден аплицирани се вкупно 6089 дози вакцини, од кои 709 како прва доза, 1148 се ревакцинирани, а 4232 граѓани примиле трета доза вакцина. Заклучно со 26 октомври вкупно се вакцинирани 802.705 граѓани, ревакцинирани се 772.424, а трета доза примиле 20.119 граѓани. Струмичани се со поделено мислење околу вакцинацијата. Јас сум вакциниран. Вие сте вакцинирани. Дали би примиле и трета доза, доколку? Па, би примил. Би примил во интерес на здравјето. Не сум јас вакциниран. Рачунам да се вакцинирам кога одам за Германија пред децата. И затоа рачунам сега пред Нова година ќе се вакцинирам и ќе одам за Германија. Така. Би примил и трета доза, да. Не, не сум уште. Планирате ли да се вакцинирате? Да, да, планирам, да. За трета доза не сум размислила, може да примам. 54% од граѓаните над 40-годишна возраст се ревакцинирани, а 33% од популацијата од 18 до 39 години примиле барем една доза вакцина. Опфатот со вакцинација со една доза вакцина на полнолетната популација е 57%, а со две дози опфатени се 46% од граѓаните над 18 години. Според бројот на аплицирани вакцини, 38% од целата популација во нашата земја е вакцинирана, а 35% од популацијата во државата примиле две дози вакцина, информира од Министерството за здравство. До сега во земјата се направени вкупно 1 372 834 тестирања на ковид-19. Вкупниот број ковид дијагностицирани лица во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 200 856. Бројот на оздравени пациенти е 187 374, а на починати е 7087.